Поборав јас не се стана, не стана него гужва да помине така и лево десно. Мислам тоа е стварно, значи дегутантно се зборува. Имам решение за оваа проблематика. Сите го знаеме овој проблем. Верувајте да тргнете тука кај сите клубови да направите една анализа. И трета работа. Зошто во федерацијата на борачките спортови не се прават анкетирање, анализи, значи не се прават истражување, каде што ние ќе најдеме решенија и нормално компаративна анализа да кажеме да ги следиме другите стоби. Ќе ви кажам една многу важна работа, значи пак ќе кажам. Постојат во Македонија анализи така, меѓу тоа некој не му одговара тие анализи. Проблемот е тука, проблемот треба да се погледне честно, да се и понатаму на крај нормално би сакала да дадам и одедни решенија и одедни. Така, веднаш по рекламите се враќаме кратко со она што го имате како можни решенија. Режија, одиме со вториот и последен блок реклами за денеска. Најниски цени во маркетите на Китго. Замена за сирење вкусно 109 денари. Крави кашкавал шипка 2 броја со гратис денка 349 денари. Паштета мисполт 2 плюс 1 гратис 24 денари. Чадени пилешки копани глобус 145 денари. Наполитанка чудо 2 плюс 1 гратис 40 денари. Невен крем со гратис важни марамеци 84 денари. Детергент Лила 2 литри со гратис универзално средство 169 денари. Детергент Мерикс 3 кг со гратис мер за садови 205 денари. Маркети Китго. Во теки изградбата на моментално најлуксузно деловниот стамбен простор, Порта Пролет во Штип. Објектот се издига на стабилна новоизведена подлога по проект на Градежен институт на Македонија и експертиза од доцент доктор Јосиф Јосифовски од Градежен факултет, која воедно е с големи стабилноста на соседните објекти кои се изградени на растресито и нестабилно земјиште. Вградените највисоко квалитетни материјали може да се забележат на лице место, пошто оваа зграда се разликува од останатите. Големата количина наставена арматура и високи марки на вграден бетон ја прават една од најасеизмичките згради во регионот. Доколку сакате квалитет, економичност и луксуз во едно за трајно решение, не чекајте, контактирајте ме. Од проект до реализација, климатизација, вентилација, грејење и соларни системи. Уни 24 се ексклузивни застапници на веќе докажаниот бренд Mitsubishi Electric, кој ги поседува најквалитетните уреди за ладење, грејење, топлотни пумпи и централна климатизација, а ви гарантира и највисока енергетска ефикасност. Уни 24 има и собствена линија за производство на воздушни канали, бокс системи, рекуператори и епохауби. Побарајте не во ново отворениот салон на улица Железничка без број во индустрија. Риската зона во Штип. Уни 24. Промена кон подобро. Ти сменив маслото, ти сменив предните плочки, ти ги сменив задните плочки, семерингот, филтер за гориво, ти сменив се. Ајде, вози. Мајсторе. Па добра, оди во Хамачи, таму е бесплатно. Кај нас во Хамачи за секој купен дел монтажата е бесплатна. Хамачи Моторс. Допир кој до сега на сите ви недостасуваше. Бебешки, детски и постелнина за возрасни, перници, кепиња јургани и креветски чаршави, сите со брендирано потекло. Асталски чаршави, крпи или бањерки. Изберете со љубов на прв поглед. Сега се е поинаку со Мит Комерц. Застапник на реномираниот Фабрес Балкан, населба Синја, Штип. ТТГ 500 ви нуди гуми за комплетна сигурност и најмногу километри. Мишелин, Клевер, Тигар, Корморан и Бристоун за автомобили и тешки товарни возила. Со гумите на ТТГ 500 сметете и на монтажа, полнење со азот и балансирање со најсовремена технологија. ТТГ Питстоп по повод 15 годишното постоење овозможува специјален попуст. Центар за гуми ТТГ Питстоп во Штип, најповолна понуда во источниот регион. Не, ТВ Стар не исчезна од екраните. Вие само до сегашната фреквенција треба да ја смените на 182,25 или на канал C06. Многу едноставно и тоа можете да го направите сами, односно вака. На вашиот далечински управувач го притискате копчето мени. Потоа со помош на стрелката ја одбирате опцијата Manual Store или рачно пребарување.
ја одбирате опцијата аналогни канали. На полето канал напишете C06. Доколку вашиот телевизор пребарувањето го врши преку фреквенции, тогаш одберете ја фреквенцијата 182,25. Времето ни поминува полека, но сигурно, јас само можам да заклучам на крај, пред да им дадам завршен збор на двајцата мои гости, да заклучам дека на вистина, очигледно е потребна една емисија во која што господин Глигоров ќе биде гостин, заедно кој веќе го споменува пратеникот Димков и други луѓе од Боречката Федерација, за да можеме да разговараме со спротиставени аргументи. За крај, господин Глигоров, што мислите прво, што е оно што треба да се направи, вашето мислење се разбира, за да тргнат работите на подобро во Борењето? За мене многу е важно дека скоро сите сме во со едно мислење, зборам и спротивставени личности и ситуации, дека имаме евидентна криза, реков, во различни сегменти во Борењето. На клубско, на национално ниво, организација, структури, правила, пропозиции и така натаму. Треба, значи, нашата свес да биде малку поголема. Значи, прво, значи, пак ќе кажем, од етички и морален аспект, бидејќи ние водиме деца, значи водиме личности, едуцираме личности и изградуваме личности. Прво треба да направиме едно тело која ќе ги разгледа сите, значи сите документи во федерацијата, кои се кочници, имаме ние многу документи кои не се усугласени со новите законски, со закон за спорт, кои не се усугласени со статута. Така, се значи мртво слово ставени са, не се усугласени така натаму. И втората работа ќе на таа комисија, која ќе направи компаративни искуства со другите федерации во другите светски земји, како функционират. Значи, како тие федерации се организирани, се сутел да најме да свртаме позицијата. Да ставаме личности кои можат тие решенија да ги наметат тие решенија. Сепак треба писмени луѓе, треба луѓе кои знаат, да пишуват, да анализираат, да гледат и така. Треба личности, значи, искуството на врвните борачи. Не може да бидат олимпијците, значи, сите се тие професори по физичка култура, да бидат, сите тие да бидат надвор од случувањето во Федерацијата на Бориспорто, а никој да не е одговорен. Подготвен сте за дуел, доколку имаме со било кој од Федерацијата, така? Јас про изразил желба, бидејќи сум уште тип. Значи, еве го замолувам, господинот Димков Трајче, во интерес на Борењето и во интерес на расцветлување на одредени прашања кои кочат суштински прашања, кои кочат боречки спорт, значи барам да имаме еден ТВ дуел, многу коректен, многу аргументиран, каде што ќе можеме да расцветлиме одредени прашања и ќе бидам среќен тој да прифати и да можеме да поразговараме, и тоа е алатка, механизам како заедно се надевам дека ќе успееме да реализираме такво нешто, така најдобро се расчистуваат работите, доколку секогаш има недоразбирање во сите спортови и социјално очигледно, но еве за жал и Борењето се сочува со такво нешто. Господине Шуров, како олимпиец ве прашувам, можеме ли да очекуваме наскоро да имаме нов олимпиец, и вашето мислење конкретно за Балканец кратко? Па добро, ако идеме вака, не верувам дека може да имаме олимпијец, бидејќи Борењето веќе падна на најниски кранки. Имавме некои квалитетни борачи кои беа носители на младински медали од европски првенства, меѓутоа тие борачи, значи, правилно не се усмерија и тие стагнираја и едноставно почнаа да одат назад. Така да таа генерација веќе полека згаснува, после нив нема кој да ги замени, значи Борењето веќе останало тука. Борач не се станува преку ног, туку станува со долготрајна работа, годишна работа, систематска, планска. Вака како што работат во Федерацијата и во нашиот клуб, ќе кажам, Борачки клуб Балканец, не е организиран стигено, ја мислам дека тешко дека ќе се повторат резултатите што ги постигна по старите борачи. Инако Балканец е најтрофејниот клуб во Република Македонија со најше титули од првенствата, со тројца олимпијци. Така да бренте во Борењето, меѓутоа жалам што состојбата е ваква. Мислам дека сепак луѓето од Балканец ќе направат една анализа и ќе се могу коригираат околу нивната организација, бидејќи Балканец има и доста искусни тренери што може да го водат клубот. Тука е дојден тренер од Русија. Не го познам лично човекот, може да е добар квалитетен, меѓутоа и ние имаме тука стручњаци што може да даваме свој придонес за да постигнеме подобри резултати и Борењето да ги извадиме од криза. Благодарам многу. Јас сосема би кажал дека и во спортот, во сите спортови сметам, лично моје мислење, само кажувам дека
Треба секој да искористи секого што може да придонесе. И тука е може би клучната работа. И во фудбалот и секад оној кој што може да придонесе не треба да се остава настрана. Ако вие сметате дека може да придонесе, треба да се најде заеднички јазик да придонесувате во борењето. Мислам дека тука е клучот. Не само вие двајца, туку воопшто сите оној кој што сака да придонесат на некој начин. Јас можам само да ви заблагодарам на крај за гостувањето и да заклучам дека само зачнавме само површина на многу од темите кои што се поврзани со борењето. Се разбира, ова е на некој начин обврска да организираме и друга емисија. Yes. Благодарам на вашето гостување. Тоа беше се за денес, кога нашиот термин истекува и се разбира, ве поканувам на нова средба во петок. Утре е неработен ден, а се разбира, за борењето ќе се обидеме повторно да организираме, може би и некој друг тип на емисија со малку повеќе време, за да разговараме отворено за проблемите. Во интерес на овој спорт кој што некогаш беше на високи гранки, сега, според резултатите, долго време немаме Олимпијец, долго време немаме медали, сосем очигледно дека го фаќа болката на некои други спортови. Благодарам, пријатно.